Почитувани родители, драги наши пријатели, љубители и поддржувачи на убавиот звук. Ви посакувам добро вечер и добро ни дојдовте на 60-годишниот јубилеј на Општинското основно музичко училиште „Ордан Михајловски Оцка“ од Прилеп. Ако годините минуваат со текот на реките, а реките ги поврзуваат мостовите на генерациите, кои ги преместуваат планините, а само една од нив ја крие приказната за историјата на нашиот народ, која е богата со историски датуми. Учебната 1949-50 е година која вечно ќе се памети, зашто токму оваа учебна година е формирано училиштето, кое го носи името на славниот херој Ордан Михајловски Оцка. Оваа јубилејна година, музичкото училиште за прв пат доби своја заштитна песна, тоест химна. Химна со која од денес па понатаму ќе бидат отворени сите манифестации и концерти, организирани од страна на музичкото училиште. Музиката и аранжманот ги напиша професорот Менто Ташковски. Текстот го напиша професорот Менто Ташковски и ученичката Теодора Силјановска. Химната ја изведуваат Бранче Смоковски, Сара Котеска, Мелани Ристеска и Драганчо Најдоски, ученици од класата пеење на професорката Леонарда Богдановска-Гиновска, а како гости на саксофон е професорот Борис Миленковски. Поздравете ги со аплауз и да ја отвориме.